Јавното предпријатие САР, значи мисли на граѓаните и е сервис на граѓаните. Еве ние како јавно предпријатие донесовме на одлука да сите граѓани на град Штип да можат своите долгови кон јавното предпријатие да ги плаќаат без камата со претходно склучен договор овде во нашето јавно предпријатие. Граѓаните може да ги плаќаат своите сметки не само овде во нашето јавно предпријатие, туку исто на располагање и наплатните центри кои ги имаме три во разни краеви во градот. Исто така можете преку нашите реонски инкасатори, исто да тоа може да го сторат во банка или во поштата, но претходно треба да дојдат кои што имат поголеми долгови, ние од каматата се одрекуваме, може да дојдат само да си направат договор и да може долго да си го платат. Значи јавното предпријатие ИСЕР воведе уште една мерка се со цел да им бидеме да им олеснеме на граѓаните да си ги измерат своите обврски кон јавното предпријатие. Мерката се однесува значи на намалување бришење на каматата од нашите побарувања доколку граѓаните го измерат својот долг заклучно со 31.3.2016 година, значи од сега натаму веќе имаат на располагање 4 рати да можат да ги измерат обврските без да плакат камата.